Почитувам министер за земјоделие, шумарство и водостопанство господин Љупчо Николовски. Почитувана постојан координатор на Обединетите нации во програмата за развој на Република Македонија господја Луиза Винтон. Почитувана координаторка за Источна Европа од Зелениот климатски фонд господја Саджула Пант. Почитувани представници на владата, министерства, програмата на Обединетите нации за животна средина, финансиските институции, представници на граѓанскиот сектор, почитувани дами и господа. Би представува особена чест и задоволство како заменик председател на владата на Република Македонија и национален координатор во исто време на Зелениот климатски фонд, ќе имам можност да се обратам на оваа национална работилница за градење капацитети и подигање на свеста за искористување на можностите за соработка со Зелениот климатски фонд. Задоволството е уште поголемо ако се знае дека овој настан е прв од овој тип кој се одржува во регионот на Западен Балкан и токму Република Македонија е домаќин на оваа работилница. Веднаш на почетокот би сакал да искажам искрена благодарност до Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО и до Програмата на Обединетите нации за животна средина УНЕП за несебичната финансиска поддршка во планирањето, организацијата и реализацијата на оваа работилница. Почетувани, проценката за ранливост кон климатските промени изработена во рамките на Третата национална комуникација кон Рамковата конвенција на Обединети нации за климатски промени ја дефинира Република Македонија како една од земјите во кои што климатските промени и промената на временските фактори ќе имаат значителен ефект врз количините на врнежи, сончевите денови, влажноста на почваста, температурата на воздухот и слично. Сето тоа ќе има влијание врз економскиот сектор, вклучувајќи ги тука земјоделието, преработувачката индустрија, туризмот, транспортот, градежништвото, енергетскиот сектор и здравството. Во изминатите години жителите на Република Македонија беа сведоци на повеќе природни непогоди кои директно или индиректно се резултат на климатските промени на глобално ниво. За пример, можам да ги посочам серијата поплави кои предизвикаа голема штета, загуба на човечки животи и високи материјални трошоци. Воедно можеме да констатираме дека во зимскиот период во поголемите градони е застапено високо ниво на загаденост, што е посебно актуелно овие денови. А во летниот период, поради екстремно високите температури, имаме недостаток на вода, што негативно се одразува на нормалното функционирање на граѓаните, како и на повеќе економски гранки, како земјоделието, управувањето со води и енергетскиот сектор. Во однос на загаденоста на воздухот, сведоци сме дека е екстремно висока и таа има и од тоа апсолутно нема бегање. Тоа не е од денес, не е од вчера и не е само поради една причина. Здравјето и квалитетот на животот на нашите граѓани е еден од врвните приоритети на владата на Република Македонија. Владата во рамките на своите надлежности и во соработка со локалната власт, посветени и одговорно ќе работи ова обштествена аномалија да биде надмината што поскоро и на одржлив рок. Токму затоа владата на Република Македонија во својата програма за работа особено внимание посветува на развојот на животната средина, како и заштита на опкружувањето во кое живееме. Развојот на зелена и одржлива економија е од особено значење и токму поради таа низа на реформски мерки, програми и стратегии ќе бидат насочени кон изградба на енергетски ефикасни објекти, обнова и изградба на транспортна инфраструктура, како и нови одржливи енергетски капацитети, соодветно употреба на водата за пиење и унапредување на менеджментот на водните ресурси во државата, заштита на шумските богатства и националните паркови, како и на природните богатства. Унапредување на третманот на отпад и отпадни води, подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух и други мерки. Почитувани, Зелениот климатски фонд е еден од клучните механизми кои што ги организираат Обединетите нации за борба против климатските промени во светот. Во таа смисла, Зелениот климатски фонд претендира и ќе стане една од главните финансиски механизми со кои што светот и земјите кои што ќе бидат под влијание на климатските промени ќе се борат со истите. Борбата со климатските промени е нешто што не може човечанството да го надмине, а е резултат на повеќе фактори меѓу кои и неговото себично однесување, односно од себичното однесување на нас како луѓе во светот. Во таа смисла, бидејќи ние не можеме да светот да го промениме, но можеме да се потрудиме во рамките на можностите на владата, а со помош на Зелениот климатски фонд, да ги превенираме одредени состојби или да помогнеме истите полесно да бидат
примени во општеството и со помали последици во секоја смисла. Во смисла на квалитетот на живење, во смисла на економијата која што ќе биде ефектирана, во смисла на енергетското производство. Во таа смисла, јас сум длабоко благодарен што представниците на Зелениот климатски фонд, а посебно на UNDP и на Обединетите нации, точно одлучија Македонија да биде организатор на оваа работилница, со која што треба да се зголеми капацитетот на нашите институции да можеме да ги користиме овие средства. Или едноставно да кажам, треба да научиме како да пристапиме на овој сериозен финансиски ресурс за справување со овие предизвици и да научиме како за истите да аплицираме. Сосема кратко, нашите соседи и соседните земји веќе се вклучени во оваа програма и согласно моите сознанија веќе има такви проекти во Србија и во Босна и Херцеговина и тие проекти се веќе во висина од 100 милиона евра на грантови. Значи средствата кои што се добиваат се грантови. Затоа јас како координатор национален на соработката со Зелениот климатски фонд ве повикувам сите институции во Република Македонија кои што имате допирна точка со климатските промени, а тоа се институциите кои што сте денеска поканети тука на овој состанок, да земете активно учество, сериозно да посветите внимание на начинот на аплицирање и на начинот и можностите за користење на овие средства, за да ние како Македонија фатиме приклучок и она што ни се нуди како можност, како мала држава, а при тоа да имаме пристап кон сериозни ресурси во светот, да ги искористиме истите и да не останат само како неискористена можност и шанса. Затоа ве охрабрувам сите посветено да учествувате во оваа работилница денеска, да ги научиме механизмите и начините како можеме да ги искористиме овие средства, а ние како влада ќе бидеме посветени на тоа, соодветно тие да бидат искористени и секој евро, секој долар од даночните плаќачи на и даночните обврзници од развиените земји кои што ги плаќаат овие средства, да бидат сигурни дека тие средства во Македонија ќе бидат соодветно искористени. Такви средства во моментот има над 10 милиарди евра собрани од развиените земји, кои што се детерминирани за помагање на земјите кои што ќе бидат афектирани и погодени од климатските промени и за кои, на жалост, и Македонија е на таа мапа. Сведоци сме на бројните поплави, сведоци сме на навистина промената во климатските услови, голема варијација. Јас лично ја пратам состојбата со хидрологијата и можам да ви кажам дека таа е непредвидлива. Од година во година варијациите се се поголеми во однос на тоа ако земете историски што се случувало последните 50 или 100 години во оваа држава колку што имаме мерења. Тоа само потврдува дека климатските промени и како имаат ефект врз општата состојба во државата, посебно во делот на земјоделието, посебно во делот на енергетиката, на хидропроизводството и посебно во делот на елементарните непогоди со кои што сме соочени. Јас не би должел повеќе, само на крај, уште еднаш би изразил благодарност до Зелениот климатски фонд, до представниците, би ги замолил да Македонија ја стават високо на приоритетот и на можноста за користење на овие средства, би се заблагодарил на UNDP и посебно на ФАО, кои што ни помогнаа во организацијата на оваа конференција и се надевам дека после известно време, да речеме година-две, ќе можеме да се пофалиме дека навистина од овие финансиски ресурси сме искористиле значителен дел и со това сме помогнале пред се на граѓаните во Република Македонија и на економијата во Република Македонија. Во прилог на времето, јас не би должел повеќе, на крај ви посакувам успешна работилница денеска, ви посакувам да навистина вие сите како институции научите како ние да пристапиме и да ги користиме овие средства за доброто на граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам на вниманието.